Само во 44-та година се случи вистинското ослобување на градот и тоа со собствени сили. И што е уште позначајно, во најголем дел со силите на родените Скопјани. 6 жртви. Исто така, дека денес се навршуваат 68 години од денот кога жителите на Скопје ја дочекаа и ја славеа слободата. 13 ноември, далечната 1944 година. Од тој ден Скопје пулсира како слободен град и се движи по патеката на својот постојан развој.